Новиот кочански второлигаш Осогово привршува со подготовките и веќе ги закажа првите три подготвителни пријателски натпревари. Во сабота на 22 јули на стадионот Никола Мантов во Кочани, Осогово ќе го пречека Велешки Борец. Веќе следната недела во среда, повторно ќе биде домаќин на Никола Мантов, но овој пат против прволигашот Силекс од Кратово. Во сабота на 29 јули ќе гостува во Струмица кај екипата на Беласица. Во пријателските средби жолто-сините ќе настапат со актуелната постава, а во текот на август се очекува да бидат договорени неколку трансфери од екипи од истокот. Пред неколку дена Осогово упати јавен повик за превземање на клубот. Уште еднаш јавно ги повикуваме сите стопанственици, симпатизери и други заинтересирани граѓани со добри намери за напредок на градскиот фудбалски клуб Осогово во најкус можен рок да достават писмени предлози за членови на управниот одбор и кандидати за претседател на клубот со отворена можност за целосно превземање и управување со клубот. За сега заинтересиран спонзор за превземање на Осогово нема, а стравот веројатно се должи на вложувањата кои треба да се направат за да се подигне нивото на клубот. Отворениот јавен повик е без рок на траење, што значи дека во било кој момент во иднина потенцијален спонзор би можел да го превземе клубот и да ги добие законските даночни олеснувања за спортско спонзорство.